20-годишно момче од село Стромош завршило во Штипската клиничка болница, откако се здобило со тешки телесни повреди во сообраќајна незгода. Истата се случила на магистралниот пат Штип-Кочани околу 1 час од пополнок. Повреденото момче било сопатник во возилото кој го управувал 27-годишниот С.А. од Неготино. До несреќата дошло откако возачот изгубил контрола. Увид на местото извршила полицијата и работи на целосно расчистување на случајот.